YouTube ја призна Македонија под уставното име. На овој најголем видеопортал во светот, нашата земја повеќе не фигурира како ФИРОМ Македонија, но само под уставното име Македонија. Македонските интернет фанови две години ја водеа оваа битка. Паралелно и наспроти грчката пропагандна кампања, македонските поддржувачи масовно го бомбардираа интернет сајтот со поставување на илјадници видеоспотови, на кои стои уставното име Македонија. Основната цел беше да се промовира македонската изворна музика, песните, ората и културата. Покрај ваков промотивен материјал со кој се докажува македонскиот идентитет, изминативе две години на адресата на YouTube интензивно беа испраќани мејлови и апели за бришење на референцата ФИРОМ. Промената во полза на Македонија веб администраторите ја извршија вчера, со што се стави крај на манијакалната војна која македонските и грчките интернет лобисти ја водеа на овој видеопортал. Ова е уште еден доказ за моќта на интернет технологијата. YouTube важи за трета најпосетувана интернет страница во светот. Инаку, минатата недела уставното име на Македонија беше прифатено и на веб страницата на најпознатата електронска енциклопедија Википедија.